се зезавме пред почетокот на оваа сезона дека доцниме поради тоа што нема простор едноставно на македонски телевизии за ваков тип програма. Но, да не се сватиме погрешно, Алфа ни го чуваше нас местото цело време и се е тоа окей. Но и забелешката која имавме не е далеко од вистината, нели ќе се сложиш и тие и сите. Да, е, што е сега работа? Нема да вртам многу, да филозофирам и да зборувам одоколу, ќе те прашам тебе, просечен македонски ТВ гледачу, што кој куќе со турските серии? Да, кај испадна сега тоа до толку многу да разбирам дека беше хаос цело време, ама некако стигна така малку претерано. И не знам дали сте свесни, значи не знам дали сте свесни, ама ние имаме направено едно истражување што вика дека од 24 часа 11 часа на секоја телевизија е пополнета со турска програма. И значи проверивме релевантни сајтови ние, не дека проверувавме некакви си таму, ќе го тргајте. Значи тргајте. Релевантни реков сајтови. И не знам од кај имаш идеја дека ја не ни знам овој рор како и да, не ме ни интересира. Вакви работи. Не ни сакам, не знам. Значи, проверивме релевантни сајтови и испадна дека од 24 часа 11 часа се турска програма. Тоа е 90% бе, луѓе. Не, брат. Што? Тоа како 90%. Значи, математичар не сум. Значи, математичар не сум, водител сум. Добро знам, дека не. Свесни ли сте вие што... Свесни ли сте вие што голтаме по цел ден? Значи, вака. Не дека јас сум паднат од Марс, разбирам дека турските серии се многу ефтина работа и отприлика одат 2 денари за кило. Чи го знам. Исто така. Знам дека грото од публиката се жени и знам дека домакинките ги голтаат сите овие серии како да се антидепресиви, како апчиња некои кои што ги пијат поради тоа што мажот отишол во Ниш на работен викенд со таа цеце од новата од работа. Например. Секој ше цеце. Да. Снеже отидов на викенд. Жане. Жане отидов на викенд. Да, но, не би сакал да се разбереме воопшто погрешно, не дека е работала као јас се бунам од каде доаѓаат сериите, значи да не се сватиме дека јас нешто зборам против некои луѓе. Например, Ердоган, срцето мое со тебе, дефинитивно, нема никаков проблем. Исто и ова. Шиде е тоа работата. Туку, после Јужна Америка. Прво беше нели Јужна Америка, ги фативме тие бразилски, венецуелски, уругвајски, мексикански, секакви тие таму серии. Па се префрливме, нели, као му доаѓа на Балкан, после тоа дојдовме, така? Така, така. Да. Значи, потоа, од тие јужноамерички сапуници... Баста, пор фавор. Конмиго. Не знам што да кажам, но стварно. Значи, од тие јужноамерички се префрливме на Балканот. Па после станавме малце далматинци. Па почнавме да учиме зборови такви интересни како аутобан, факат, залеѓај, бок, френдице. Не закач. Аутобан, залеѓај, бок, френдице. Зракоплов. Зракоплов. Зрачна лука. Зрачна лука. Да. О, влегуваш во што со? Да. Но, значи, беа тие. И сакам да кажам дека сето тоа се трпеше. Значи, се беше тоа окей, имаше полно згодни жени, например, да. Таму беше се така фино. Имаше, може би... И мажите не беа лоши до некаде. Добро, може би имаше некакви мажи што беа окей, окей. Ранду. Го сакаше ранду? Баба ми ден денес. Позна. Значи, баба ми ден денес. Има витрина кај што сме сите внуци, сите онака. И внуци, и внуки. И внуци, и внуки. Така е? И меѓу нив се Касандра и Рандука што мавкаат од аеродром. Сакаш да кажеш дека вечува вас? Да. Касандра, па другите братучеди? Така. И Ранду од аеродром Скопје кога си дојде. А ја мислев мојата фамилија е за бега. Јас сум гледал Ранду 1, 2 и 3 и више четвртиот не е интересен. Од петиот више кој е стар Ранду и не е интересен. Значи, се беше окей до пред 4-5 години некаде од прилика, кога на сцена доаѓаше Херезад. И не зборам значи, за оваа, таа од приказните, не зборам за неа, туку зборам за оваа невеста. Или несреќа, да, председателката на Биња Пихоли. Ео, тука трна тоа цунами големо на турски измет. И извинете, вака што се изразувам, ама тоа. И сега ќе ви кажам и зашто. Значи, сето ова го гледаат
Баби, тетки, стрини, комшики, деца го гледа, нели и така. Е, сега, ќе збориме за тоа што се случи во овие серии. Значи, ова не го измислуваме, е, она е сведок и гледа сите. Така е, па што сега тоа? Значи не, значи... Повеќето. Онак. Повеќето, ви гледа, повеќето се извинувам, добро. А нема се мажам. Значи, значи застани. Па гајле ти е, тоа е модерно. Okay. Ако не гледаш турски серии, па што го гледаш, до сега си стара мома. Да, е, да. Е, ова е сега работата. Например, ниједна од овие што ги гледаат сериите баби, стрини, тетки, нема да ти рече дека е ненормално, ако, например, ја земеш за жена сопругата на твојот починат брат. Да. Да, тоа е чунки нормално. И не е као во една серија. Тоа не смееш да го... Тоа мора. Во сите серија е тоа! Стандардот е тоа! Ај пластично да зборим. Значи да го разбереме, да го разбереме. Ваква е ситуацијата. Умираш. Ти умираш. Брат ти, ти ја зима жена. Тоа е тоа. Тоа е тоа. Ага, не ли е тоа тоа? Ма тоа е, тоа е која вистина. Која беше серијата? Абе, во сите. Сите, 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 сите готово. Одеме понатаму. Или, сосема е нормално во тие исти серии, например, да ја убиеш керка ти, ако нешто направила демек да го посрамоти семејството. Што е окей, например. Мислам, така. Која е она ороспија да го гледа комшијата? Така, не, или да му се смее, не да го. Ова беше, ја ти кога кажа примерот, он брат ја, ја така. Пакја и кажува, слушай, сите живееме за чест. Ја фрла, ја фрла од мост! Ја фрла од мост! Од мост ја фрла! Слад! Ето така. Исто е многу модерно да, да те силува некој, а ти да се заљубиш во силувачот. Така, и тоа го има. Че ништо не измислуваме, да, скроз, така. Се е проверено, се работи што ги даваат на двете шљајмови, така. Ама глеј се, ја ова го разбирам. Значи, ја ова го разбирам. Срам да ти е, иначе бајдови. Ја ова го разбирам, бидејќи сепак се работи за емотивна врска од неколку десетици епизоди. Така е, да. Не можеш тоа, те силувал и така да го остаиш. Стопол! Дежи, не може. Одиме понатаму. Буквално нема една серија каде што некој не е киднапиран. За сите серии некој некого киднапира. Значи, добро бе, турци, колкава ви е стапката на киднапиран и по глава на жител? Да! Као 0,8? Или шо е работата? У сите серии, така, не грешам за ова. Значи, не грешам. Јас не знам како ги препознават, онака, пример, сите имат исти шари, тоа, но, шо исти ми иди. Бркови. Или? Или не се случува маж да го киднапират? Не, се е жена, се е, се е така. Жена. Се е жена што решила да учи, а нема шамија. Аха, например. Пример. Добро. Последната група што ми е интересна е оние што се пред се мажи, што гледаат величествениот и при тоа се со оправдување ја го гледам тоа, пошто тоа е, брат, историска сага, бе. Значи, од тоа се учи историја, бе. Значи, тоа е Отоманска империја, бе. Така е, затоа и баба Ванѓа гледа. Не, не е така! Значи, затоа и баба Ванѓа гледа, тоа е историја, мислам. На Струмица историја е тоа, така? Така? Да. На сите такви, мора да им се каже. Значи, не, турска сапуница. Значи, цел фокус во серијата е на жените и женските интриги таму. А знаете ли зашто? Пошто е турска серија ради тоа! Тоа е на менето, жени да го гледат! Величествен Сулейман! Или како и да се вика. И знам дека некој од вас ќе каже нормално, добро, смени си канал, нели гледај нешто друго. Ама што да се гледа, на кој црн канал да сменам? Значи, каде и да се смени, од прилика тоа, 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 тоа и само тоа. Значи, секој сам си одлучува што гледа, нема што. Секој сам си одлучува да гледа и оваа емисија, секој сам си одлучува да гледа Шехерезад, Сила, Махидевран оди во замокот, како се вика? Како? Да, е? Солзите на баба ти? Да. Тоа е нова серија, хит. Значи, секој одлучува што ќе гледа и тука не се мешаме воопшто. Само чисто кажуваме дека. Може би звучи наивно, но... Мислам дека овие работи се подеднакво важни како и сите кампањи за здрава храна, секаква безбедност и што ти ја знам и дека повторно иако секој одлучува што да гледа, сепак на турските серии не ви даваат подпишани шолји за чај од гостите. Да, тоа го има само тука. Мерава, мерава, мерава.